Сѐ поголем број на посетители евидентира Националната установа Музеј Куманово. Најпосетена и минатата година била Мегалитската обсерваторија Кокино, како од странски туристи, така и од редовни посетители од Куманово и земјава. Бројката на посетителите се движела од 10 до 15 илјади на годишно ниво, информира директорката Марија Живачки. Континуирано посетена е и постојаната музејска поставка, која се состои од археолошки, историски и етнолошки предмети. Оваа поставка најчесто ја посетуваат учениците од градот и Кумановско, но има и останати редовни посетители. На постојаната музејска поставка во Национална установа Музеј Куманово може да се видат бројни археолошки предмети од археолошките локалитети на Кокино, на Дрезга, од Старо Нагоричене, историска поставка од османлискиот период до крај на Втората светска војна, значајни предмети и фотографии, и етнолошки предмети во кои што се сместени на горниот кат во музеот, каде што се представени селска градска соба, гранчарство, занаетчиство и така натаму. Така ние остануваме отворени за сите посетители и ги покануваме сите кои сакаат да го видат нашето богато културно-историско наследство да повелат во Национална установа Музеј Куманово. Кога се говори за Кокино, она што недостасува, а го посочуваат посетителите, е сувенирница каде што туристите би можеле да си купат и понесат спомен, односно сувенир од Мегалитската обсерваторија. Надлежните од Музеј Куманово велат дека ќе се обидат ова барање од посетителите да го исполнат. На Кокино, да, може да се размислува во текот на 25-та или 26-та година да отвориме некоја сувенирница со која што, нели, секој посетител би може да си понесе некој спомен и сувенир од Кокино, од Мегалитската обсерваторија, дали ќе биде тоа археолошки или од астрономски карактер. Меморијалниот центар Асном во село Пелинце бележи исто така голем број туристи од регионот, меѓутоа и од училиштата, кога има училишни екскурзии, тој бележи од 3000 до 4000 на годишно ниво туристи и посетеност. Уметничката галерија, тука можеме да ја споменеме, таа континуирано има тематски изложби кои што се доста посетени од сите граѓани на Куманово. Во текот на целата година имаме настани, едукативни настани, имаме отворен ден кога е бесплатен влезот за сите посетители на музејската поставка, тоа е 18 мај, Меѓународен ден на музеите, Европски денови на културно наследство кои секогаш се одбележуваат во месец септември. Ние оваа година, минатата година, всушност во декември месец 2024 година одбележавме 60 години постоење на Национална установа Музеј Куманово и можеме да се пофалиме со значителен број на артефакти, предмети и богато културно наследство кое го сочинува Национална установа Музеј Куманово. Музеј Куманово има обезбедено водичи за постојаната музејска поставка, за Меморијалниот центар Асном и за Кокино, со тоа што за организирана посета на Кокино, водичот на групата треба претходно да се обрати во установата. Билетот за Кокино чини 120 денари. За посета на музејската поставка возрасните плаќаат 60 денари, а учениците символични 30 денари.